Покрај мене е Билјана, мојата многу драга колешка Билјана Јордановска, која го водеше денешниот настан, во, речи си во целина, и која што веќе се измори, но ќе гледаме да се измориш и уште малку и да не ја оставиме само незе да не каже нешто за перспективите, за ретроспектива, една ретроспектива за 2022 година и една перспектива за 2023 година. Добре дојде, Билјана. Добро ве најдов, јове сега оди од оваа позиција на соговорник, а не некој кој што условно не испрашува. Како се чувствуваш сега на другата страна малко? Па мислам дека таа позиција подобро ми лежи, ама добра е, не е лошо. Ти лежи вака. Зашто ќе поразговараме? Ајде, ти низ годините во цивил работиш на, во сите сфери, како впрочем и сите што работиме, меѓутоа имаш една специфична специфична работа, а тоа се изборите. Ги следиш помно изборите, изборните циклуси и се што се случува околу нив во нашава земја. Ретроспективно и минатата година, Токму така, значи цивил како организација од 2008 година се занимава со изборен мониторинг на сите изборни процеси, па и референдум, значи се што подразбира изборен процес во нашата земја. Јас се вклучив 2013 година во изборниот процес со тогашните избори и можеме да речеме дека ако ја исклучиме 2015 година, ние во континуитет имаме изборни години. За жал, самата атмосфера и она што се случуваше низ годините го наметна таквото темпо на функционирање на државата. И веќе кога помисливме дека еве веќе се доведуваме во ред и конечно ќе имаме како што и редот редовни изборни процеси, 2022 година ја прескочивме за среќа, по нели 2021 имавме локални избори. Меѓутоа тоа не значи дека при наративите и призвукот на барање за предвремени парламентарни избори, што е уште една лоша пракса што имаме во нашата држава, беа замрени. Напротив, ни сите случувања од почетокот на годината, па еве и ја затвораме 2002 година, призвукот на барањето на предвремени парламентарни избори не изостана. Буквално од ниту една тема и се разбира, тоа е нешто кое што во континуитет го бараше од старт опозицијата, поточно ВМРО од ДПМНЕ. Да, и вчера веќе и вчера побара, истото го побара, во надеж се, нели, се надам дека нема да им се исполни жилбата 2023 да ги добијат, затоа што оваа година не успеа во својата во своите заложби и напори да, за остварување на една на таа цел и ги искористија буквално и состојбите кои што се наметнаа со руската агресија врз Украина, со економската и енергетската криза, го искористија и францускиот предлог, инаку не е баш и коректно, тоа е европски предлог, меѓутоа ние го прифативме како француски предлог со оглед на тоа дека беше француското председавашло во тој момент, како и да е ситуацијата што е донесе самиот предлог, односно малку на климави нозе односите со добрососедските односи кои што ги градевме со Бугарија, начинот на кој се изгласа самиот процес, протестите кои што ги организира, значи сето тоа до ден до што велите и сами до вчера беше со призвукот, односно со барањето за предвремени парламентарни избори и сето тоа придружено со она што очигледно опозицијата единствено и знае да го прави, затоа што самите барања за предвремени парламентарни избори не беа придружени со конкретни решенија или ако се именува нешто дека не чини, што е она што таа би го направила за да го има легитимитетот да ги бара нели предвремените парламентарни избори, туку го искористија моментот за блокирање на собранието, првенствено да, со блокадите и нели со закани дека ќе се блокираат и барањето избори им беше алатка за да. Да, меѓутоа за жал не им успеа во таа во тие нивни намери и дури и
покрај доцнењето на некои процеси со нивното блокирање, континуирано блокирање на, на закони кои што се битни за граѓаните, не успеа да го добијат тоа што го бара и покренели заканите и протестите и така натаму. За среќа, самата извршна власт во моментот имаше многу побитни работи за решавање, наметнати како нели од целова настаната економска енергетска криза, меѓутоа и последиците кои што постковидно кои што дојдоа, бејќи имавме 2 години на ковид период, и нели она изјавата дека избори 2023 нема да има, значи тоа сме ние ќе гледаме да ги решиме текувните проблеми, а не да влегуваме во нешто што може да навлече во некоја нова политичка криза и дестабилизација на, на државата. Зошто се немаат реална основа или нема реална основа барањата на опозицијата за предвремени парламентарни избори? Затоа што секогаш кога ќе имаме некоја криза, било каква, значи не само политичка, она што е потребно на државата е стабилност и континуитет во одвивање на процесите од било кој аспект, а не нивно кучење и враќање наназад, затоа што и покрај тоа што нивната реторика и нивниот наратив кој што го пласираат во јавноста е дека работат во интерес на граѓаните, не можам да се согласам дека е тоа така, затоа што не е во интерес на граѓаните да им блокирате постојано со не знам колку амандмани закони кои што, од кои што тие граѓани зависат. Значи, кое граѓанство вие го представувате во, нели, во собранието, пред првенствено каде што се носат тие закони. Така што перспективно, односно ретроспективно, во 2022 година, меѓу сите останати настани кои што се одвива, како една нели нишка се провеа и ова постојаното и континуирање, сакаме предвремени парламентарни избори, сакаме предвремени парламентарни избори и така си остана до крај. Искуствено, бидејќи еве ти сите ги следиме во цивил, ти плюс и работиш на тоа малку повеќе, искуствено, мислиш, дали мислиш дека ќе има избори во 2023 некаде? Јас се надевам дека нема да има, кај нас е можно. Значи, преку ноќ може да се сменат работите, може да се деси нешто да се случи нешто непредвидено што ќе биде тригер што ќе потикне да извршната власт да прифати некој таков предлог со оглед на целава ситуација и со оглед на тоа на сите оние проблеми кои што се очекуваат да не следат и во 2023 година, да не се навраќам скоро мислам дека сите ги истрпеа претходниве соговорници. Меѓутоа борбата ќе се води на многу поинакво ниво. Мислам дека ние треба многу да внимаваме на хибридната војна, придружена со дезинформациите, пропагандата и говорот на омраза. И ако во континуитет не ги мониторираме, не ги разобличуваме и не ги пласираме, не ја пласираме вистината што се крие за нив, односно зошто се креирани и со која цел и со која намена, тогаш можеме да се доведеме во ситуација да предизвикаме состојби или последователни настани кои што би довеле до предвремени парламентарни избори кои воопшто не се потребни, една година вака ќе замине, а веќе доаѓа 2024-та, каде што би требало да имаме нели редовен изборен процес. Така што јас се надевам дека оптимизмот кој што владе во извршната власт и во владата дека 2023 година ќе ни тргне нели на подобро, дека навистина ќе тргне на подобро и дека граѓаните ќе препознаат дека таквото оптоварување на буџетот со бидејќи изборите не се евтина работа и тој буџет најпрво тие средства ние ги користиме на наш грб затоа што и произлегуваат од нас, дека ќе остане и дека нема да се реализираат надеждите нели сонот на опозицијата. Од друга страна, ние ако сакаме да имаме реално успешен изборен процес, ние мораме да работиме на изборните реформи. Кога зборам за изборни реформи, пред се зборам за она што е основно и круцијално во спроведување на еден изборен процес, а тоа е изборниот законник, кој што ни е сито и решето и кој што Министерството за правда оваа година требаше да започне, меѓутоа со оглед на целата настаната ситуација тие работеа повеќе на новиот кривичен законник, како и на законот за
сдруженија и за фондации. Се започна, се зборуваше дека ќе има работна група за изборни реформи, меѓутоа уште нема некои конкретни новости до каде е целиот тој процес. Зошто е толков застојот кај изборните реформи? Да, затоа што секогаш се работи, за жал, така е, барем претходниот, бидејќи сум учествувала во тие работни групи од Министерството за правда, кај што имало повеќе чинители, значи не само граѓанскиот сектор и ОПСЕ, туку учествува и самите представници на самите политички партии. Едно нешто што мора да се разбере кога ќе се работи на нов изборен законник, дека не е круцијална само политичката воља на политичките партии кои што се главните учесници во изборните процеси, од кои што произлегуваат понатаму лидерите, да речеме, или оние кои што ќе ни ја предводат државата на еден или на друг начин во било кој сегмент, од председател па до собрани, народни представници во собранието, министри во институциите и така натаму, туку кога ќе се работи на изборниот законник, да се работи тој да биде пред се во интерес на гласачите. Зошто велам на гласачите, но тоа е на граѓаните, затоа што тие и до ден денеска во нашиот то законодавство, односно во нашата изборна реторика, ајде така да се изразам, се сметаат за бројка. Значи ние не бројме граѓани, односно граѓани кои што би гласале во она што е за нив лично личен интерес и обществен интерес, туку бројме гласачи, односно гласачко тело како бројка која што е на едната или на другата страна и се калкулира со онаа бројка што се нарекува неутрала, на која страна ќе превагне. Па тука, значи, се прават бизнеси од тоа, па затоа секој изборен процес ни е придружен и со подкуп, ни е придружен со хаос во избирачкиот список, кој што може да се рече дека до некаде и беше во добра состојба на претходните избори, на локалните избори, меѓутоа тоа не значи дека неговото континуирано ажурирање придонело тој да биде, нели, совршен. Треба се свати дека тоа е жива материја и дека постојано мора да се работи на него. А од друга страна е изборниот законник како клучен за спроведување на изборите, кој што исто така, ако веќе трпи промени, а веќе 36-7 промени се има направено во последниве, значи зборам од 2014 наваму, не зборам за претходно, да се направи од корен. Значи, од корен да се види што е тоа, а самите предлози да се искористат. Значи, претходниве работни групи за изборни реформи произлегува многу добри предлози од сите засегнати страни, не само од оние кои што се од оваа страна, како што е цивил, кои што ги мониторира изборните процеси, туку и оние кои што се директно институционално врзани, како што е Државниот завод за статистика, како што е ДКСК, ДИК, кој што треба да ги спроведува изборите, како што се МВР, кој што во соработка со ДИК и други институции работи на ажурирање на избирачкиот список. Значи, од сите страни произлегува во однос така и на политичкото финансирање. Значи, има добри предлози, добри решенија, меѓутоа за локалните избори тие не беа воопшто ни вземени в предвид, ниту пак се направиа некои круцијални измени кои што би придонеле за подобрување на таа обшта слика за тоа како би требало да изгледа еден изборен процес, нели, како еден врв на демократијата. Биве, сега ќе преминеме, сакава да преминеме на перспективите, но во тие перспективи за 2023-та, освен за избори или за што и да е, што би сакала да кажеш, да вметнеш нешто од зелените вредности, тема на која ти работиш веќе со години. Знаеме дека во моментот Европската комисија во самиот извештај, годишен извештај, обрна внимание на тоа дека нашава држава треба да работи многу на зелената транзиција. И додека Европската комисија дава некоја позитивна оценка за тоа како се напишани, донесени, одредени закони од кои што зависи на тоа како ќе се уредува просторот, да речеме зелениот простор, ја бурам генерално во нашата земја, самото имплементирање оди многу тешко, како и во обичајно во некоја
во многу од свирите на во нашето секојдневно живење. ЕКА ја става, Европската унија генерално зелената агенда ја става како нешто приоритетно што е, не само во однос на тоа, во однос на енергетската криза и на начинот на преиначување на ресурсите за користење, меѓутоа ја става на толку високо затоа што самите климатски промени веќе ги гледаме последиците. Ние овде, јас дури тоа и на стартот го кажав со првите соговорници, ние овде во декември имаме 10 степени и сонце, додека во имаме поларен вортекс во Соединетите американски држави, значи имаме тотален хаос и дисбаланс во самата природа и ова не е тема, не само климатските промени, меѓутоа и зелената агенда не е нешто што кое што ние зборувавме само 2022 година, туку се зборува со години наназад. Она што како можност што може нашава држава да го искористи циркуларната економија, па така во 2022 година цивил посвети внимание и токму и на оваа тема во соработка со мрежата Logex, во која што се вклучени граѓански здруженија од Западен Балкан, а која што првенствено работи или на вакви теми регионално за да се затоа што не е циркуларната економија или поимот за тоа што претставува циркуларна економија не проблем само во нашата земја, туку е регионален проблем. Свеста кај граѓаните и во Србија, и во Косово, и во Босна и Херцеговина не е до толку, или ајде да речеме таа зелена култура, не е до тој степен за да ја препозна циркуларната економија како нешто што може да донесе бенефит. Затоа и посветивме една цела недела за зборувајќи на оваа тема. Иако циркуларната економија се препознава институционално, повеќе и нели, локално, сепак генералниот заклучок е дека ние се уште се бавиме со елементарни работи. Да, се уште не создала услови за така. Ке се навратам на она што го рече Дехран, значи ние се кога рече треба да се застрамиме, а не да го поздравуваме во таков сооднос она што го направија Јапонција после нели од еден од преварадите на светското првенство. Значи ние гледаме со восхитство тоа, а пак ќе излеземе на улица и книжче од кифла ќе го фрлиме до канта, а не во канта, иако поминуваме покрај неја. Значи, да не биде нашава култура, да не биде декларативна, туку да биде на вистина на едно поинакво ниво. Значи, ние се уште имаме еколошки проблеми кои што треба да ги решаваме, елементарни проблеми кои што треба да ги решаваме. Значи, ние се уште не можеме да го регулираме отпадот. Значи, имаме проблем со депониите, значи имавме теми дискусии, панел дискусии на таа тема. Репрезентативно ја земавме општината Шуторизари како да речеме општина не единствена, меѓутоа општина која што има навистина голем проблем со депониите. И покрај тоа што секогаш се гледа кога зборуваме за вакви теми дека има некој напредок, сепак еден чекор напред, три чекори назад сме и мора некако да се излезе од тој затворен круг, значи од тој циклус. Исто така нешто за кое што исто зборувавме во 2022 година, меѓутоа многу бавно тече тој процес еколошки од криминал, односно дали воопшто има одговорност и санкции за оние кои што од елементарното загадување зборуваме до ширење на пожари или нели оние поголемите проблеми што се. Не мислам дека нешто некаде веќе имаше дека биле казнати за загадување, меѓутоа се надевам дека тоа и ќе продолжи во 2023. Така што 2023 година навистина за сите што работат на овие прашања ќе биде предизвикувачка, како и од секоја што била, и се надевам дека и самото Министерство за животна средина и самите пари кои што се вложени од Европска унија ќе се искористат како што треба и дека ќе опипливо ќе гледаме напредокот на овие прашања. Да, значи, навистина ќе работиме на зелената агенда, не само како поим или нешто што е таму нешто абстрактно, туку дека конкретно ќе ги видиме чекорите, односно законите како што функционираат.
Така што сметам дека и 2023 година ќе се посвети многу, барем ние ќе посветиме многу време на едукација, затоа што колку и да се едуцираме, се некако како да сме недоедуцирани во таа насока и може би ни треба постојано потики или подсетување за тоа што значат зелени вредности, како тие се поврзани меѓу себе со, и со останатите вредности, значи и со демократијата, и со социјалната правда, и со економската и еколошката благосостојба и така натаму. И еве ако не доситен или предлог, доколку немале прилика да ја прочитаат, може да ја најдат и како онлайн верзија, меѓутоа и слободно да дојдат во нашите простори со секогаш отворени, да се подигнат, мислам тоа се бесплатни примероци, публикацијата Зелен поимник, која што ги дава основите, односно или ги дава дефинициите за тоа што представуваат зелените вредности, зелените политики, како тие се поврзани со други обштествени прашања кои што се навистина битни и круцијални за сите нас, нели да живееме во едно здраво општество. Да, ти се приклучувам, да, топла препорака да се прочита зелената читанка и дури да се биа препорачале дури и на наставниците во образовниот систем, нели, од некој степен на возраст, нели, да им ја препорачат и на децата, на учениците и да ми ја прочитаат некој дел. Јас мислам дека зелена читанка е едукативно и информативно издание кое што не само што ќе им помогне на малите, може да им помогне многу и на возрастните. Што та топла препорака зелената читанка, секој што има можност, нека ја прочита, нека ја разгледа и мислам дека може да им даде и нели потик повеќе, не само да размислуваат, туку и да работат на овие прашања. Ти благодарам, Бебе. И јас тебе благодарам.